Скопје 2014-та, престолнината на кичот, како што го нарекуваа многу од интернационалните медиуми, или седиштето на лажниот барок. Оваа емисија на Проверено е посветена на лагите, ама и на парите. Едни го градеат лажниот барок, други пак го рекламираат, пропагорајќи го како врвно естетско и политичко дело на власта водена од Никола Груевски. Едни градеа, едни фалеа, трети плакеа, тие трети беа граѓаните. Ова издание на Проверено е посветено на Погледнете сега. Ги цедели државните тендери, го граделе Скопје 2014, а потоа за возврат се рекламирале во мрежата на медиуми на ВМРО-ДПМН. Овде имаме ситуација дека наместо пазарни функционирале некакви други механизми. Како функционирала шемата? Бизнес, политика, медиуми. Кои се фирмите за кои никој не зборува, со извлечени стотици милиони евра од тендери и со најскапо платени реклами во медиумската пајаджина на Груевски? Ке завршат ли истрагите за корупција само со нивните новинари? Политичарите ретко ќе најде луѓе кои имаат визија за наредни 20-30 години. Они гледаат дека ќе излезат на воредни избори за две години, гледаат да се договорат со Сител и со Канал 5, бидејќи им треба победа на наредните избори. Љубисав Иванов Динго изгуби во Кратово, но што добија жителите? Никој не очекува чуда преку ноќ, но овде ќе треба да поминат децении за да се изгради она што тој го разорна. Сиромаштијата, невработеноста и селувањето на младите и натаму е болка која го мачи секој еден кратовчанец. Ако оцените од 1 до 5 еве за тоа што го направите во градот, која оценка ќе дадете? За мене лично, нула. Носиме репортажа од Кратово и сведоштва од Паталци од владењето на Динго. Бизнисот или поголемиот дел од бизнисот, а особено оној крупниот, не се прослави во изминативе 25 години со особена поддршка на демократските процеси во Македонија. Но истовремено немаа проблем да ги користат парите и привилегиите кои доаѓаат од суверенитетот кој граѓаните го даваа на политичарите. Грабаа тендери, грабаа привилегии, а законите работеа само во нивна корист. Од критичните медиуми бегаа како ѓавол од крст, но немаа проблем со валканите пари во пропагандата. Ова издание на Проверено е посветено на една многу помалку споменувана илустрација о тоа како бизнисот, партиите и медиумите работеа во изминатава деценија. Да погледнеме ова интересна илустрација за која и специјалното јавно обвинителство отвори истрага. Doing Business или македонската медиумска реалност. Некој може да помисли дека јавниот интерес е најголемиот погон за медиумите. Но ако медиумите се бизнис и ако парите одлучуваат, тогаш ова е прашање со едноставен одговор. Никогаш како новинар, следејќи работата во останатите медиуми, искрено се чувствувам фрустрирано за тоа колку информации за големи фирми се премолчуваат кај нас. Дали за одредени тендери, дали за бизнис релации, дали тој дел од македонското општество станува нечепна, бизнис делот останува нечепна. Ние не можеме да видиме отворена афера за некој голем, за бизнис структури или за некој бизнисмен кој што ја поседува пола Македонија. И тоа кај нас се истражува или се пренесува можеби во 2 до 3 медиуми. Сите останати или се плашат да пренесат таква информација, или пак со помош на рекламите, кои што не се така ниски суми кои што се даваат, на еден начин се купува тој медиум, па и кај новинарите постои и само автоцензура, дека не дај Боже да се објави нешто за таа личност или за тој бизнисмен, затоа што после тоа остануваат без работа. Така што кај нас бизнис секторот и политиката се толку блиско поврзани да точно однапред се знае за кого се смеја, за кого не се смеја, да се чепне во неговиот бизнис. А каква врска има Скопје 2014-та и неговите крадители и изведувачи со медиумите? Проверено тргна од една случајна информација која стана јавно достапна на агрегаторот TimeMK. Тие ги систематизираа сите државни тендери од последните 3 години и прикажаа кој давал најмногу, а кој земал најмногу пари. Неизбежен беше впечатокот дека во првите 10 се јавуваат најголемите изведувачи на контроверзниот проект кој го обележа и владењето и пропаста на Никола Груевски. Прва е граница со 62 милиони евра во само последните 3 години и повеќе од 100 милиони, ако времето се брои од стартот на Скопје 2014-та. На списокот е и бетон на Минчо Јорданов,
човек од чисто бизнис, ќе остане запаметен по Скопје 2014-та. Тие само од последните помалку од 3 години зеле 42 милиони, а Бауер БГ 41 милион, исто така за последните 3 години. За разлика од другите две, Бауер БГ се роди во времето кога Коце Трајановски стана градоначалник на Обштина Газибаба. Еволуираше со неговото владење со град Скопје, а Круна беше тендерот од повеќе од 40 милиони евра за лажната барокна фасада врз зградата на владата на Македонија. Само тој тендер вредеше повеќе од 45 милиони евра. Бауер БГ и нема друг бизнес, освен државен. Последицата или причината за ваквата состојба е што всушност години наназад пазарот на јавни набавки не функционира, да кажам, по принципот дека тендерите ги добиваат најдобрите, туку по принципот на сериозни политички и бизнес интереси кои се развиваат уште во фазата на изборните кампањи помеѓу одредени политички партии и бизнисмени и медиуми. За жал, еден од најсериозните индикатори за високото ниво на корупција на кој е подложен пазарот на јавни набавки во земјата е токму таа концентрација на голема вредност од парите кои се наменети за јавни набавки кај одреден број на фирми. Именно нашите анализи години наназад покажуваат дека всушност кај 20-те фирми кои во текот на годината ги добиле најголем број од тендерите и најголемата вредност од тендерите, всушност добиле дури 1/3 од вкупните пари кои се потрошени на јавни набавки во земјата. Што значи ова практично? Дека 20 фирми добиле од 300 до 400 милиони евра на годишно ниво наспроти 1 милијарда која вкупно била потрошена. Самото ова е сериозен индикатор дека секако овде имаме ситуација дека наместо пазарни функционирале некакви други механизми. А што им е заедничко на сите три? Врската со медиумите. Сите се рекламирале во медиумите, но малку се оние кои можат да посведочат и за рекламите, и за целта на самото рекламирање. Проверено дознава дека специјалното јавно обвинителство во истрагите кои ги води за перење пари откриле дека овие фирми се рекламирале со речиси идентични суми во дел од медиумите кои важаа за чеда на пропагандата. Но во оние споредните играчи, не во водечките пропагандни гласила. Ниједен од овие три градежни гиганти не му се обраќа на обичниот човек, оти не нуди никакви продукти и услуги кои би ги купиле обичните македонци, но тие сепак процениле дека е многу важно да се рекламираат, и тоа не било каде, туку во регионалните медиуми и во Радио Слободна Македонија. И не било кога, туку токму по 2014 година, кога се случува големото преземање на сите локални телевизии од страна на лица блиски во врвот на партијата. Па не би рекла дека е коинциденција, затоа што не може еден таков голем проект за кој што се кријат толку многу сомнежи за направени коруптивни криминални дејства, медиумите да не ги забележат или да не прочешлаат неколку договори да видат дека тука нешто не чини, дека една иста фирма добива 260 милиони евра од тој голем колач кој што чини веќе, не знам ни јас веќе колку, која сумата на целиот пазар. Логична ви е реклама од градежниве компании кои што ги спомнавте, логична ви е реклама од 250 000 евра од прилика за една година некој да плати и много лика. Не, тоа се огромни суми. И после оди па пишувај или кажи му на некој новинар дека треба да пишува против таа фирма или да открие некое коруптивно дејство за некоја фирма која што дава токави пари во медиумот. Ако истата фирма добила многу пари нема да објави. А вие пишувавте дека цените се нереалистични, тоа ж добива смисла тоа? Добива смисла, секако. Но бизнисот дефинитивно тргнува во 2014 година. Тогаш тројца скопјани, Емил Парнаџиски, вработен во државната МЕПСО, Горан Митев, предходно заменик директор во Државната видеолотарија, и Драган Митковски, сметководител во Фудбалската федерација, решаваат во изден да си купат секој по две локални телевизии. Старите брендови добиваат нови имиња, а новите собственици за само 118 000 евра вкупно добиваат 6 телевизии. Во секоја од нив во период по превземањето, според поратоците од истрагата на СЈО до кој дојде проверено, Грани дал по 3,5 милиони денари поединечно. Во сите телевизии идентични суми. Бетонг пак во секоја давал помеѓу 2,5 и 4 милиони денари, а Бауер БГ помеѓу 3 и 5 милиони денари. Например, сумарно излегува дека Гранит
дале 1,4 милиони евра за реклами во малите телевизии. Но се рекламирали во Радио Слободна Македонија, медиум во собственост на компанијата НВСП, односно Владислав Стајковиќ, добро познат ноторен карактер од случаите на СЈО и сделките со тајната полиција, водена од Сашо Мијалков. Спорното радио на кој емисија има сите новинари од провладините телевизии како Миленко Неделковски, Славица Арсова, Маја Дамјановски и плејада други. Добро живееле од рекламите кои им ги давале оние кои профитирале од државно спонзорирани сделки. Од 10 величествени на тендерите на државата, во ова радио се дале најмногу пари. Гранит дал реклама во вредност од 252.000 евра, Бетон од 120.000 евра, а Трансмет на Сеат Кочан, најголема, 707.000 евра за 3 години рекламирање. Суми кои се незамисливи и за многу поголеми медиумски играчи. Не ги знам сите детали за овој случај, меѓутоа од она што го кажувате, може да се помисли дека на овој начин се враќали услугите поради сите добиени сделки од проектот Скопје 2014, а тоа се навистина суми кои што надминуваат милиони и милиони евра, 260 милиони евра се да речеме сделките на Бетон, над 100 милиони евра се сделките на Гранит, тоа се енормни суми пари дадени за еден проект. Парите одлучуваат што е важно денес да чујат граѓаните, а кога парите не се ваши, а ви се на располагање, тогаш нема пречка да му тргне на било чиј бизнис. Но што кога парите се државни, рекламите во регионалните медиуми се само еден минорен поглед кон спрегата бизнис, политика, медиуми. Националните медиуми со години обстојуваат државни реклами, но најстрашно од се, нивните медиуми никогаш и не постојаа поради бизнисот со медиуми, туку медиумите им беа подршка на сите други нивни бизниси. Собствениците на медиумите кои служаа на предходниот, да кажам, политички, да предходната политичка гарнитура, природно е дека ќе настојуваат и сега да ја продолжат таа своја улога на слуги на политичките партии на власт, наместо да му служат на граѓанскиот интерес. Затоа политичката подршка на било која партија се даваше бланко. А последните случувања, кога телевизиите Канал 5 и Сител направија очигледен шифт кон новата власт на Заев, истиот оној кој го демонизираа со години, само ги утврдија интересите поради го обстојуваат нивните собственици. А тие интереси повеќе од сигурно немаат ништо заедничко со она што ги интересира граѓаните. Скопје 2014 во голема мера се врти околу мртви воени императори од различни ери. Но ние денеска ќе зборуваме за оние живите владетели. Еден таков го запоседна уште во раните 90-ти градчето Кратово, Љубисав Иванов Дзинго, собственик на водечката телевизија во Македонија. Човекот кој секоја година веќе една декада е во првите 10 компании кои добиваат пари од државни тендери. Досега од оваа земја зема стотици милиони евра во тендери платени со даноците кои ги плаќаат обичните смртници. Неговата телевизија со години форсира политика на подршка на власта. Тоа го прават и денес. Конечно Дзинго падна барем во Кратово. Може би само формално, за почеток, да видиме како се одвиваат работите со Дзинго и Кратово. Илустрација на најголемиот македонски медиски император. Маја Јовановска. Кратово е еден од најстарите градови на Балканот. Тој е град на кулите, мостовите, римските рудници, на векови старите цркви и манастири. Во овој древен град, свој белек оставиле сите освојувачи, почнувајќи од римско време, преку средниот век, па се до турските султани. Во поновата историја, уште еден човек успеа да стави свој печат врз Кратово. Не со војна, туку овој бизнес и политички мокник успеа да ги покори кратовчани со уцени притисоци и закани по нивната животна екзистенција и на тој начин ја купи нивната понизност, која траеше 26 години. Па така, овој град денес е познат и по уште едно име – Дзинголенд. Кога ве отпуштија од работа, Тиле? Па ибо ме на 3 месеца, 4. А сега скоро е тоа? Скоро. И како ве отпуштија, од која причина? Праѓа ме таму, диду задругата и мала таму, овчарди. А ја реко, ја овчар не може да идам. Ја сам шикераш, сам притисак, не може да идам. Тие
там ти идеш вика или си идеш дома. Ако оцените от 1 до 5 ЕВ за тоа што го направил за градот, која оценка ќе дадете? За мене лично, бе? Нула. Што ти е планот? Ке остануваш ли пократово? Мислам дека не. Побегаш каде? Или Америка, или Германија. Да. Зошто избега младите? Ама беше држава во држава. Ова е по... Позната како Дзинголенд, нели убаво се живееше? Овде, кој вика? Во Дзинго. Тој може од народа зависи. Тешко живее народ. Немат. И за тој бегат млади. Долго време им беше потребно на кратовчани да се ослободат од робството. И на локалните избори минатиот октомври, за прв пат од независна Македонија, да изберат градоначелник кој не е од редовите на социјалистичката партија на Љубисав Иванов Дзинго. Порасот на социјалистите во Кратово беше едно од најголемите изненадувања на локалните избори, бидејќи никој не очекуваше дека кратовчани имаат храброст да гласаат против неформалниот кмет на градот. Победи независниот кандидат Љупчо Бојаджиев, кој беше поддржан од СДСМ. Промената на власта беше прославена со оркестрот Агушеви, кој го донесе лично премиерот Зоран Заев, за да се увековечи падот на Дзинго. Еуфоријата од пред 5 месеци помина. Дзинго изгуби. Но што добија жителите? Никој не очекува чуда преку ноќ, но овде треба да поминат децении за да се изгради она што тој го разурна. Сиромаштијата, невработеноста и силувањето на младите и натаму е болка која го мачи секој еден кратовчанец. Ви ветувам дека до следниот конгрес упорно ќе тренирам и ќе трчам 100 метра испод 10 секунди, нека му мисли онај болт од Јамајка. Љубисав Иванов Дзинго веднаш по дипломирањето во Белград застанува на чело на рударско-геолошкиот комбинат Силекс и таму останува 40 години. Бил и пратеник во Сојузното собрание во СФРЈ, а потоа својата политичка кариера ја продолжува во Социјалистичката партија, каде и ден денес е нејзин председател. Тој е пратеник со најдолг стаж. Цели 21 година беше во парламентот, а во 2012 година самиот се повлече. Во раните 90-ти ја основа Сител телевизија, а за време на приватизацијата почнува да ја гради неговата империја. Прво станува собственик на Силекс, а потоа се е познато. Светото тројство на газда Дзинго, бизнис, политика и медиуми, беше методот кој овој олигарх го злоупотреби за да стане еден од најбогатите луѓе во Македонија. Иванов во еден период имаше над 25 фирми, а до ден денес има фабрики, рудници се прошири во земјоделието, угостителството, основа банка, отвори продавници, хотел, произведува флаширана вода. Тој за себе направи милиони, а зад себе остави стотици семејства без леб, без пензија, работници и нивни деца, кои со години не можат да се ги наплатат своите плати, придонеси или пак оштета за смрт на работно место. Дзинго одземаше перспективи и надеж, но и животи. Буквално. Ова е Љупчо Левковски, одамна иселен кратовчанец и син на работник во една од фирмите на Иванов. Неговиот татко кој работел во Силекс Неметали, загинал по повреда на работното место во 2006 година. Од тогаш почнува неговата судска голгота, која до ден денес нема судска завршница. Ги добива сите судови, кратовскиот, скопскиот, апелација, врховниот. На крајот добива дури и во Страсбург за судење во неразумен рок. Но судот на Дзинго доаѓа пред владењето на правото. Па така неговото семејство до денеска не може да наплати штетата од фирмата на Дзинго. И со текот на времето дознав еден куп на поврзани работи помеѓу судство, адвокати, обвинители, бизнисмени што го водат и го поседуваат правното лице. Потоа дознав дека цело време веќе се работело на случајот да се обезвредни самото правно лице, кое што не су бил проблем јас, што сум го тужил и мојата фамилија, но го тужиле многу други случаеви слични на мојот, со повреда и смрт за татко. Правдата е невозможна во Дзинголенд. Љупчо не може да го врати татко му, а веќе е доцна и да ги наплати оштетите. Фирмата Силекс Неметали пред 2 години останува без пари и почнува стечајна постапка. Левковски за изминатите 12 години неравноправна судска битка со милионерот. Станал својевиден правен експерт, па дошол до податоци дека стечајот на Силекс Неметали е лажен,
бидејќи компанијата продолжила да работи со истите ресурси и капитал, но под ново име – Silex Nemetali ST. Старата фирма нема останала должна само на Левковски, туку има неисплатен долг од 1,5 милион евра, од кој најголем дел на фондот за пензијско инвалидско осигурување и на УЈП. Се направила една обезвреднување на самото друштво. Истото друштво било исцедено преку цесии и позајмници во другите ќерки правни друштва на РИК Silex Кратово и се на крај доведува до стечај. А во истиот временски период се прави нова фирма правно лице кое што е потполно наведувам слично во називот, ако едното се вика Silex Nemetali, другото само е додатката СТ и се останато исто, освен даночниот број, матичниот, единствен матичен број на фирмата, со што целосно се разграничува едното правно лице од другото и така да тоа ново правно лице е целосно ослободено од сите должнички, доверителски односи со предходниото лице и не подлежи под законот, односно сите судски постапки што веќе се поведени. Левковски поднел и кривична пријава против 22 физички правни лица, по која во моментов постапува јавното обвинителство во Куманово. Но не е само Левковски паталец. Во Кратово во секоја кујка има по некоја тажна приказна од Динговото владење. Работниците во неговите фабрики сведочат како биле оценувани да ги продадат акциите за да ги приватизира фабриките и како биле предупредувани од судиите во судовите да не го тужат моќникот, зашто тие не смеле да пресудат на негова штета. Продадоли луѓето акциите? Сите ги даа со сила. Аби имаше негови луѓе идат од куќа на куќа и ти вршат прицак. Што вика? Да ги дадеш акциите, вика, ако не вика, ќе те истерамо. Е, мојата жена го напуштија, още 2002 година. Не ги дадам. Не ги дадам. Не, ја не ги давам, чувам ги. Колку ги нудеа, например, за акциите? Акциите е номинална вредност. Овдека састанак, ова изграда се одржал одека, беше 85,6 марки, така беа. А за една марка, за две марки, како беше сега за едно евро? Е, таа е разликата. Наместо плата во пари, добиваа 60% во бонови со кои можеа да пазарат само во продавниците на Динго. За овој начин на работење знаеше и централната власт, но никој не се обиде да го запре Иванов. Затоа што Динго ја имаше и Сител, моќната алатка со која го купуваше мирот со секоја власт, за да може немилосрдно да владее. Има велевта на господин Динго, не се издржува вака, имаме деца. Прашуја, браче, никој не те прашуја тебе. Тој ти дава и готово, ти тој мора да ги земеш. Така функционираше и цел град? Ном стоп се, свите ги зима. Плюс па ако тееш негде на друго место да зимаш, и ти зима превизија. Например? Например, на приватњаци да тееш да земеш од приватно. И да, ако земеш од приватно, он ти зима таму колку посто, превизија ти зима. Ако коша некој продукт, да речемо 100 денара, он ти го наплати 110 или 120. Зимате превизија за тие бонови што се биле понапред. Благе Марковски е градежен работник и тој е од насамерените работници во фирмите на Динго. Има поднесено 5 тужби по разни основи. Не му се исплатени придонеси за останати плати и уште многу други обврски. Кај Дингота нема дек не сам ишо. Кратово куќе, Филиповци, Викендици, Столари, Скопје два стана. Само не сам ишо на водно, тај не могу, не знам, беше измал. А на кој сегде сам ишо. И бил сам работник, и ве дан денеска, и ве украто, кога да праша некој, без разлика да га праша. Знаят какъв съм майстор и какъв човек съм, и съм услужлив. Защо аз съм дете измучен, чирак съм бил. Знам поштованието, кой е чирак бил, знае све, да пате. Во Кратово доскоро речи се себеше во знакот на Динго. Тој е единствен град во кој со водоводот стопанисува приватна фирма. Се разбира на Иванов. Новиот градоначалник Бојаджиев почнува да расчистува со минатото. Па така од минатиот месец општината му ја одзема на Silex надлежноста над сметот, но сметките за вода и натаму ги плаќа неговата фирма. Дали постои друга општина каде што водоводот е даден под концесија? А не верувам, не само во Македонија, него во светот нема така. Водата да е дадена на стопанисување на некого, па е јавно добро, требало да биде од владење на општина. Новата локална власт не му го продолжи на договорот за концесија со градскиот пазар, со кој со години стопанисуваше Silex. Она што сега остава впечаток во Кратово е дека за разлика од младите,
кои за Иванов отворено зборуваат со омраз и ревот, делот по старите кратовчани, за него се уште имаат почитување и восхит. Работам во Силекс. Како беше, добивавте плата или бонус? Па, и плата, и бонус. А каков бил како газда господинот Иванов? За мене добар. Работам во неговата фирма, за мене беше добар. Како директор. Како, шо знам како да кажу, па беше човек на место, вие паични се. Еве сегашните, дојдеа одма качија данци, значи обеќаа дека ќе нема данци, они ги дуплираа. Укина радиотифусната сметка беше тој и задоволијани. А сега 10 путини опнаа други данци. И сега не е многу поарно. Како викат, од лош на град отидеме, значи од лошо положа. И? Значи беше убаво во времето на Дзинко кога плакавте со бонови? А не бонови. Па не се бонови било, кога беше бонови? Он кога даваше бонови, другите предпријатија ништо не даваа, господјо Дзинко, па даваше нешто. Па ги обстана на живот кратовци. Го прашавме градоначалникот, која е подобра држава во држава? Кратово или Вивчани? Со оглед на тоа дека Вивчанци има свој пасош и фиктивни пари, а кратовчани има вистински бонови со кои со години пазарија во фирмите на Динго. Која е поголема држава во држава, Вивчан или Кратово? Па мислам дека сме тука некаде. Ние сме пријатели со градоначалникот на општина Вивчани и некако се ноѓаме заеднички дека сме тука. Во таа и таа мислам дека Вивчани е демократска држава, веќе не. Стане ли Кратово? Се надам, веќе е на тој пат. Љубисав Иванов беше поканет да учествува во емисијата, но тој не одговори на нашата покана. Не се одзвани неговиот син Горан Ивановски, кој е наследник на бизнисите и кој управува со телевизијата Сител. Горан Ивановски, за разлика од неговиот татко, се држи настрана од политиката и од него не може да се најде ниту една слика, а камоли јавна изјава. Но од она што го слушнавме во прислушуваните разговори за неговиот начин на водење на бизнисот и телевизијата, не е тешко да се примени она народната. Крушата под круша паѓа. Верувам дека малкумина од пошироката јавност знае дека едни од првите истражувања за медиумска собственост во Македонија се направени многу одамна пред околу 15 и повеќе години со поддршка на неделникот Форум кој тогаш го водеше Саша Ордановски. Тој е автор и на книгата Заробена демократија, која уште во тоа време се занимава со парите, политиката, медиумите и бизнисот. Да го погледнеме освртот кој господинот Ордановски го направи за проверено. Газдите на неколку од овие главни медиуми кои што беа продолжена, директно продолжена рака на Груевски, со една селска вештина успеа дури, ми се чини, и Латаси и Вона да ги понудат како некакви жртви, бидејќи не зарабавате, на крај тие ќе завршат со некако плаќање на некакви лјадници евра за данок. Таму парите не се проблем, бидејќи има милиони. Значи, тоа што е Ивона осудена условно и да врати некакви пари, тие ќе ги врати за 5 минути, бидејќи се работи за многу други милиони кои што се земени, а на кои може би не може да им се влезе во трага. Така што не забавуваат со тоа што им ги претвараат Латаси и Ивона, додуше заслужено е, не можам да кажам дека тие се невино обвинети, но с целата друга операција која тежи со стотици милиони, со години назад, е потисната, телевизијата ги ставија веднаш на услуга на новата власт. Политиката, знаете како е, кога ќе се распостале на сите страни, кога ќе фати да води фронтови на 100 места, обично се откажува од тоа да тие фронтови навистина ги заврши како што треба. Веднаш ги направија сите, како да кажам, договори, се купија, се продадоа и така натаму. Еве сега, ако ги гледате Канал 5 телевизија и Сител, мислите дека се толку непристојно про власта што би требало да се реформираат повторно заради таа непристојност. Така што, тоа е една симбиоза, која што не е само помеѓу власта и медиумите, туку е дел од нашиот менталитет, дел од јавноста. Видите, знаете, ако имате критичка јавност, тоа мора да се одрази со пад на нивната гледаност. Видите, во Македонија не постои сигнификантна критичка јавност која може да казнува и да наградува одредени професионални пропусти или успеси, тогаш тоа сето проаѓа. Гледате, ова мора да го посматрате од аспект на власт чиј мандат е 4 години. Значи, тие така гледаат политичарите. Политичарите ретко ќе најде луѓе кои имаат визија за наредни 20-30 години. Они гледаат дека ќе излезат на воредни избори за 2 години, гледаат да се договорат со Сител и со Канал 5, бидејќи им треба победа на наредните избори. За жал,
За жал, сите ние сме ставени во ситуација да потоа и ние на свој начин и правиме компромиси со таа реалност. Знаете како е овај на крајот на криштата, јас не можам да се борам против тоа освен ова што го правам, да говорам јасно и гласно за тие феномени. На крајот на тој тип на реформи пазарни, бидејќи се работи за реформа на медиумскиот пазар, и тој тип на реформи по смисла на длабоко барање на корените корупцијата, тоа може само државата да го направи. Како што впрочем се покаже и со случајот Пајажина со Велија Рамковски. Тешко кога... е да го направи државата. Државата мора да има политичка волја тоа да го направи. Во случајот на Велија Рамковски се мобилизираше таа политичка волја за одмазда, бидејќи Велија реши да излезе од контролата на Груевски, но без таква политичка волја, а таа би требала да е демократска. Јас не гледам таква политичка волја сега воопшто. Зошто, што мислите? Па затоа што мислам дека на оваа власт и одговара да 2-3 моќни медиуми кои што сепак имаат доволно влијание за постигнување на нивните политички цели, стојат на нивна страна. Како ќе се одразува на на граѓаните? Секоја власт си ги поставува приоритетите. Оваа влада на Заев мисла дека приоритетите им се реформи во други области и дека немаат време, можност или енергија, ресурси да се занимаваат со реформи во медиумите. Но ти тврдат дека тоа е високо во агендата? Тврдат тие се и се што. Треба да се види што прават, а не што тврдат. Тоа што го прават за разлика од тоа што го тврдат е дека не се занимаваат со реформи во таа област, во медиумската област, мислат дека друг тип на реформи им се поприоритетни. Тоа е прашање за дебата. Затоа што треба да се биде прагматичен, јас лично мислам дека тоа ќе им се одмазди и дека тоа не се одмаздува на сите нас, како демократска, како политичка заедница. Но тие кои ги поставуваат приоритетите, викаат во ова ќе заглавиме, нема да дадеме. Видите, на крајот на криштата, знаете како они бркаат некака европска агенда. Во европската агенда ги нема реформите на медиумите. Ги има во една начелна форма, таа начелна форма овие задоволуваат проформа, а потоа се бават со големи други системи, како што е судскиот систем. И кога ќе правите тој тип на економија на политиката, веројатно добро се пресметувате што каде можете да постигнете и што ви е приоритет. Заев очигледно дека избрал да му биде приоритет на дворешната политика, да ги реши крупните прашања, значи Европска унија, НАТО, проблемот со името, решил приоритет да му биде правосудната реформа, која се одвива тешко, мачно и речиси никако. Решил приоритет да му биде реформа на економијата, а ова со медиумите како една од крупните области во демократијата го запоставува. Мислам дека на првата кривина ќе му отворат вратата и ќе го фрлат од колата. Апсолутно, да, мислам, тоа се тој тип на, видите, тоа се толку аморални луѓе. Значи, собствениците на Канал 5, на Сител и така, тоа се аморални луѓе. Тоа или подобро било да се каже, говорам во оваа политичка и бизнес смисла. Ја не знам какви се они дома, затоа си имаат семени односи. Меѓутоа, во политички и во бизнес смисла, тоа не се ни аморални, тоа се иморални луѓе. Тоа се луѓе кои немаат морал. Значи, немаат проблем утре да ја сменат за 24 часа уредувачката политика, повторно да бидат залепени до некоја наредна власт, затоа што така си обезбедуваат долг живот. И потоа ќе ние понудат кој ќе биде следниот царма, или ќе биде следната, како да кажем, овај, некаков кловно кој сите ние ќе се занимаваме, како што се овој кловно Флатас, например, понуден, да сите се занимаваме и така натаму со него. Така што во позадината тие си веслаат. За крај, сакаме да истакнеме дека многу ни е драго што слушаме дека конечно некој се занимава со спрегата бизнис, медиуми и политика и да му посакаме многу среќа на специјалното јавно обвинителство во овие процеси на кои Проверено дефинитивно ќе даде подршка. Тоа беше се во ова издание на Проверено. Јас сум Сачка Цветковска од Истражувачката репортерска лабораторија, а вие следите телевизија 24. Поздрав!